Во секој момент треба да отпочне производствениот процес во компанијата Маркарт, германската фирма која инвестираше во индустријската зона Караслари во Велес. По вработувањето на првите 100 луѓе, сега ќе регрутира дополнителен кадар. Целата администрација веќе работи во погоните кои фирмата ги изгради во индустријската зона. Сега веќе првите вработени 110 души ми се чини дека се веќе влезени во фабриката да работат. Истовремено, оние простори ние што ги остапивме како општина на Маркарт компанијата, привремено да им биде сместено раководството, ни ги вратија некја со допис, со голема благодарност и се целокупната администрација се повлече во самата фабрика и оттаму веќе си ги тераат работите, односно си ги вршат сите активности што им се замислени со производствениот процес, со примањето на работници и со целокупното средување на фабричката околина. Според локалните власти во индустријската зона Караслари започнува изградбата на уште еден објект. Наскоро треба да отпочнат градежните активности на компанијата за производство на ортопедски помагала Јапоне. Чадиев пак за сега не го открива името на компанијата која ќе реализира браунфилд инвестиција во погоните на поранешна порцеланка. Сепак би го чувал тоа уште малку во додека не се завршат преговорите во владата на Република Македонија на начинот за инвестирање и така натаму, ќе им биде задоволство ако имаме прилика се до тоа да заврши позитивно и да заедно го објавиме како минатиот пат што го објавивме Маркарт. Надлежните очекуваат дека домашните и странските инвеститори во сите индустријски зони значително ќе влијаат на економското зајакнување на градот.